Гледате Трилинг, добро вечер. Нема пресуда за Мијалков. Најмасовното прислушување останува во историските архиви на тоталитарните антидемократски методи во Македонија, или во ФИРОМ, или во Северна Македонија. Големото УВО беше политички мотив за Црвенковски контра Ѓоргиевски, или Заев контра Груевски. Во еден период, лутите противници стануваат сојузници. И пребеганиот премиер Груевски како да навестува враќање во државата. Во наместено интервју преку српските ментори, зошто Бугарија се смртен непријател за него. Значи нема криминал, одлив на пари од нелегалните сделки, провизии, притисоци во јавноста. Нова амнестија, прошка за вчерашните и идни криминалци. Неказнивоста станува синоним за богатите. Нема судство. Се е политика, само политички интереси. Правда, правдата ја нема. Не живее во државата. Скопје 2014 станува Македонија 2023. Историја. Гледате Трилинг.